Општина Гевгелија на објавениот јавен повик на Бирото за регионален развој за доделување средства, финансирање проекти за развој на урбаните подрачја и одржлив и урбан развој, развој на подрачјата со специфични развојни потреби за развој на селата од програмата за рамномерен регионален развој со индикативно планирани средства за 2024 година, ќе аплицира со 4 предлог проекти. И тоа, реновирање и адаптација на сместувачки објект во собственост на општина Гевгелија на локалитетот Смрдлива вода, проект за поставување урбана опрема за детски игралишта во селата Новоконско, Кованец и Мрзенци и поставување урбана опрема, контенери и канти за рециклирање отпад во градот Гевгелија. Преку проектот на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион, подобрување на енергетската ефикасност на јавни објекти во регионот, општина Гевгелија ќе аплицира со подпроект реконструкција на спортскиот центар Партизан Гевгелија. За таа цел Советот на Општина Гевгелија на седница донесе одлуки за обезбедување средства од буџетот на Општината за реализација на овие проекти. Со донесените одлуки на денешната седница на Советот на Општина Гевгелија, Општината ги прифати предусловите за кофинансирање на проектите. Доколку бидат одобрени, локалната самоуправа ќе учествува со 20% кофинансирање од вкупната вредност на проектот. Реновирање и адаптација на сместувачки објект во собственост на Општина Гевгелија на локалитетот Смрдлива вода, односно со 2 милиони 456 000 денари. За поставување урбана опрема за детски игралишта во селата Новоконско, Кованец и Мрзенци, ќе се обезбедат средства во висина од 2 милиони денари или 50% од вкупната вредност на проектот. 1 милион и 200 000 денари или 30% од вкупната вредност ќе се обезбедат за поставување урбана опрема, контенери и канти за рециклирање отпад во градот Гевгелија, додека собственото учество на општина Гевгелија за реконструкција на спортскиот центар Партизан ќе изнесува 7 милиони и 776 000 денари.